И поздрав на сите, добре дојдовте во моето ново видео. Денеска се враќаме со FUT Draft и добив многу нови пекови, како што можете да видите. Овие пекови ми се сите од FUT Draft што правев и направив скриншот и зачував еден перфектен драфт од Премиер Лига, а тоа е овој драфт. 190 успеав да направам. Значи, многу добар драфт изиграв со него. И сега можеме да одиме на пек Open. Океј, еве се враќаме со овој дел од снимањето, пек Opening, и сега ќе одиме од најслабиот па до најдобриот пек. Значи, ајде да почнеме. Silver пек, не очекуваме ништо од овде. Само малце. Океј, Карл Бенор не е нешто добар играч. Океј, сега да видиме. Ќе одиме со овие. Gold пек. Значи, од Gold пек можете да очекувате нешто многу добро, искрено. Фекир го добивме, океј, он е супер играч. Ајде во следно видео. Леле, во следен пек, се збунив. Видиме. Акерби. Океј, Акерби добар играч е. Не е до толку. Ама сепак може да пројде. И да видиме, последен голман ни е Вивиано. Прв пат слушам за овој голман. И тоа Шабалала го добивме. Океј, сега Rare Players пек, Premium Gold пек. Ајде ќе одиме со Premium Gold пек. Опа! Информ. Не е Вирджил ван Дајк, Аке. Играше и за Челси, добар играч е. Одиме во другиот пек и да видиме Бакамбу. Ова знам дека е Бакамбу, што е добар играч и на FIFA Mobile сум го користел. На Premium Gold пек. Да видиме. CDM Фабињо. Океј. Он преиде во Ливерпул. Добар играч е. И Линделов го доби. И Каспер Шмајхел. Добар пек. Тука имаме сега гости, па се надевам дека нема да ви пречи. Вагнер, Милик, Сирику. Океј. Овие пекови ќе ги оставиме на крај. Одиме на овие 10 пека имам од Rare Gold пек. Очекувам нешто добро. Дракслер. Само да ги исклучам рекламите, ето така. Ова е добар пек, човек. Не се жалам. И да видиме Цес Фабрегас. Океј, супер е овој пек. Ембапе, Сако, Варди, Крамарич, не се жалам. Иначе напишете ми во коментари за кој навивате од светското првенство. Јас навивам за Хрватска. Бенатија, супер. Океј, Фалкао. Лихштајнер го добивме. Ван Дајк, еве го од Ливерпул Ван Дајк. Черишев го добив исто така. Ајде да видиме сега што ќе добиеме. А, Тафун. Добар е тој играч, али Тафун не е баш за Rare Players пек. Дајте нешто подобро. Еве, еве, ајде да видиме. Од светско првенство. Белгија. Куртуа. Тибо Куртуа го добивме. Ова е стварно сјаен пек. Навистина одлична. Асенсио, супер пек, супер пек. Ова е стварно одличен пек. Штета. Океј, се извинуваме на тоа што стопирав, што пресеков, но го добивме Бонучи. Еден од најдобрите штопери, сега игра за AC Милан, играше за Јувентус. Тиаго, а, Маркињош. Трол. Трол, лолололололо. Донарума го добивме, океј. Ајде да видиме сега, очекувам walkout, нема walkout. Опа, можда има Пјанич, супер. Океј, не е walkout, чудно. Васкес. Опа, добро. Супер, супер, супер. Океј, ајде, овие 81 плюс rare пек, ова е многу добар пек. Значи, еве, само што спомнав. Ајде, идеме, идеме. Белгија, само да не е голман, само да не е голман. Пак Тибо Куртоа. Не знам зашто само мене ме сака Тибо Куртоа. Океј. 91 handling. Океј. Океј. И Канте. Ова е најдобриот пек во цел свет. Не, се шалам. Се шалам. Секако дека се шалам. Имаме и подобри пекови отварано. Мада до сега не отварав. Но кога отварав, го добив и Роналдо. Ви покажав, мислам. Ако не, ќе ги видите сите карти. Таман, ја мислев дека е Меси и дојде Ди Марија. Океј, ништо немам против Ди Марија, ама сепак. Меси би било подобро да го добијам. Ајде да видиме. Опа, Лукаку! О, зашто не е walkout? Не знам, али Лукаку! Супер, океј, и Лукаку го добивме. Чик, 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 пум, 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 пум. Кога Мусаки отиде во, не Интер, него Милан, Стефан, бе. Океј. Океј. Отаменди, супер. Океј. Не сум јас некој тако да реагирам баш ко KSI, да се превртувам овде. Зашто? Кавани го бив, очекував Суарес. Океј, овие се најјаките пекови. Меси. Мо Сала. Супер, океј, јас сум задоволен од ова. Салах е реток играч, а најдобар. Да? Ајде да видиме. Е, ова е више. OMG. OMG. Не, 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 не. Роки! Тоа Роналдо. Океј, Кристијано Роналдо. Значи, стварно, овој играч е убиец. Па, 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 и Пепе. Океј, супер. Значи, ајде уште еден пек ќе отвориме. Еве, Rare Player. Rare Players пек. Голман. Лено. Океј. OMG, го добивме Роналдо. Супер. Јас се надевам дека уживавте. Ако уживавте, оставете лајк. Ако не, дислајк. Напишете некој коментар. Обавезно напишете за кој навивате на светското првенство. Сабскрајбнете се за повеќе вакви видеа, а ние се гледаме во следно видео.